Летото е за даголот, што би рекле постарите. А нашиот Мирко од Маджари е на вагата која долги години му беше главен непријател. Дали Мирко ослабе? Дали конечно ќе може да оди на плажа без мајца или чаршав? Многу прашања, а сите одговори ќе ги добиеме за кратко. Го гледаме финалето на Се за летно тело. Во претходната епизода Се за летно тело гледавте. Мирко, дали си спремен? Не. Колку изгуби? 1500 отприлика. 1500 калории? Не бе, какви калории? Денари бе? Ја на мене уствари ми даја диета за 7 дена и ја завршив за 4 саата. Време е за нешто ново. На почетокот нови сериал се кладав со другарми дека ќе ослабам и после изгледа добив кладбата. Многу се креативни денеска младите, на вистина. Рече докторе, дојде, рече докторе, сечи, мора да ја симнам килажата и ете, јас ја исеков и сега е добро. Не, мада нема, ама еве и у случај да се сдебелам пак, ќе исечам и левата рака така да ќе имам некој баланс. Мора да направиш Се за летно тело на крајот од денот. Се гледаме во наредна година.